Советникот Јордан Димитров на последната седница упати прашање до градоначалникот Илиев докаде е реализацијата на проектот за подземен катастар на општините од Источнопланскиот регион. Одговарајќи детално, Илиев отворено проговори за се што било направено претходно, за застојот во неговата реализација, како и за тоа што може да се направи во иднина. При тоа, бидејќи планираните активности по фази се блокирани, а општините се откажале од понатамошно финансирање на скапиот проект, Илиев истакна дека истиот е мртов. Јас мислам дека тој проект е мртов за нас, бидејќи ние таква сума за втора фаза, значи како исток, нити има потреба, нити имаме можности да разговараме, да размислуваме, бидејќи ние во Македонија и тие користат, значи и таа странска фирма Калиопи користи изведувачи од Македонија. Тие се главни консултанти, тие го имат мозокот, меѓутоа работата ја вршат на терен фирми од Македонија. Практично се работи за мощ незначаен проект на Геодетски институт од Скопје, при што е ангажирано странска фирма Калиопа, која требало да го изработи подземниот катастар на општините во регионот, за кој тие заедно издвоиле 80.000 евра, а преку Источниот плански регион обезбедена е и донација од 120.000 евра или вкупно 200.000 евра. Со нив работата е извршена до првата фаза, а потоа општините се откажале. За таа фаза, односно за тој проект, се издвоени средства од буџетите на општините на истокот, 80.000 евра и 120.000 евра донации. Значи, за тој проект се вложени 200.000 евра, а не функционира. И нормално беше, како председател или како градоначалник кој е заинтересиран на општина Кочене да има подземен катастар, да се информирам докаде и зошто е тоа така. И додатно на тоа бев информиран од моите соработници дека ние имаме одредена документација, односно од првата фаза во делот на внесувањето на урбанистичките планови ве завршено од наша страна и дека нашите податоци стојат на некој сервер на кој ние немаме пристап. Во одговорот Илиев нагласува дека така како што првобитно е замислен, проектот нема да се реализира, туку дека е изнајдена друга опција која е за 2/3 поевтина од претходната, што практично е негов предлог. Мојот предлог до Советот на Источноплански регион, каде што не се расправаше, меѓутоа е јасен, ние да ја прекинеме соработката, да си ги повлечеме документите и во колку имаме можност, значи прво како Источноплански регион, заедно да настапиме, имаме можност за 1/3 од сумата да спроведеме 7 фази. Значи сите 7 фази кои се потребни на општина Кочане или било која друга општина. Почитувајќи од дигитализација и тоа што е направено во делот на урбанистичките планови, втората фаза внесување на водоводна и канализациона мрежа, што е многу важно за општина Кочани, понатаму електрификација, целосно подземен катастар да имаме сите 7 фази до систем каде што автоматски со еден клик ние ќе имаме информација секоја куќа какви услуги користи и колку плаќа за која услуга. И точно може една поголема контрола да се прави и на она што го прави јавното претпријатие, дали овде стварно заменила вентил, значи тој систем на нас не е потребен. Иако подземниот катастар е мощ незначаен за средување на состојбите со целокупната инфраструктура под површината на земјата во сите нејзини сегменти, како подземната електроканализациона и водоводна мрежа, телефонската, како и голем број други подземни објекти и инсталации,